Вечерва во Основното училище Свети Кирил и Методи, форумот во заедницата во Обштините Пробешти Пекочани, ќе одржи четвртата форумска сесија. На оваа сесија граѓаните ќе ги презентираат своите предлог проекти пред форумот, објаснувајќи ги детално целите, буџетот, посакуваните резултати, процесот на имплементација и одржливоста на секој од нив. Со форумот во заедницата, жителите на Обштините Пробешти Пекочани одлучуваат кои се приоритетите за социоекономскиот развој на Обштината и кои активности може да се спроведат за подобрување на состојбата во локалната заедница. На четвртата форумска сесија ќе бидат презентирани 6 предлог проекти кои ќе ги изработија работните групи. Тоа се предлог проектите изградба на водоснабдување на Пониква, до изградба на главната собрекајница на Пониква, изградба на инфраструктура за алтернативен туризам на Пониква, изградба на повеќенамински објект за култура и спорт, изградба на урбана опрема за поставување на етнопроизводи и селекција и третман на цврст отпад на Пониква. Проектите на граѓаните ќе се финансираат со буџет од 6 милиони 800 000 денари, обезбедени од Обштините и од донаторот Швајцарската агенција за развој.